Ана! Извини, се замислих нещо. Се сетяваш на Яне? Яне беше умилен. Много памятен човек. Се младеше от ръка. Не можам да сватам како некои луѓе успеваат во се што ги посакат. Добиваше награди по математика, по физика. Беше одличен спортист. Мене ми ја дръпна мира. Се сетяваш? Го знаев Яна исто колку и ти. От кога го имаш видено? Одамна. Свободен. Да, и јас. Вчера случајно на пазар ја сретнав мајка. Ме позна, се расплах. И кажа за Јан. Владимир Хисар е во лудница. Дрога. Ме праша за тебе и за брат ти. И кажа, много плачеш. Ми вели, добро бе, какви се овие времени? Која измисли оваа работа, бе? Зошто никој не сега да му стави крај на ова зло, да не ни се труа децата, да не ни умираат? И вела, мајче, бе, се бори. А, не, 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 вели, не е така. Да се боревте, ќе му ставевте крај на тоа зло. Може би има право. Што навистина направихме за тоа, а? Држави, влади тргуваат со дрога. Никогаш не разбрав кој прв почнал на кого да му дава дрога. Дали Јане на брати или брати на Јане. Или сега повеќе тоа не е важно, не ли нам? Слушай, твои најблиски луѓе се негови жртви. А колку има што не ги познаваме, Ана? Тој е убиец. Не ми е јасно како можеш да почитуваш таков човек, а? Љубов е во прашање, Ана. Добро бе, навистина ли е љубовта слепа и глупа, па не може да види реалноста? Мајстор си да удриш таму, кај што највеќе боли. Не заборавај, цајкансо. Ебе, ова се конзерви со дрога. Јас ти се јавив, се сеќаваш? Знам, само сакам да те подсетам. Ова не е сите шверц, Ана. Овде се работи за стотици килограми, за милиони евра се работи. Се разбира, конзервите се од Азија, но Малдел ќе остане овде, Нана. Ке труе наши деца како брати. Твојот пријател е убиец, Нана. Но, бе, мајче, мој вам, па не можам да сватам една работа. Како се знаеме од мали, растеме и одеднаш сваќаме дека сме навистина еден за друг и што е окей. И одеднаш се појавува тој со бесни кули, со куп пари, те заслепува. Како можеш да паднеш на најбаналната финта од како што постои човекот на пари? Некој друг поредно, не ти. Не ти, мисля дека си на тоа, дека имаш друга вредност. Ниско удираш, ангел, ниско. Со што те држи, Нана, а? Со пари? Само молим те, немој да ми кажеш дека сакаш. Молим те, тоа не може да го поднесам. Одлично. Сега исволци. Ако, плачи. Плачи малце, тоа ќе ти олесни, но проблемот ќе остане. Во суштината ништо нема се смени. Сакам, Нана. Да не ме молиш. Да не ми забранеш и ќе губи. Со мирна совест. Да спасев и тебе и јадници и други што ми труе. Тој труе се околу себе, Нана. Престани. Те молам, помогни. Престани. Помогни. Престани. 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 Поред. Престани. Ти си добар човек, Ани. Знаеш дека не можам да го замислам мојот живот без тебе. Еден ден, ако не се појавиш овде, ми не да спасуваш. Борет. Ке се обидам да ти објаснам. Тој беше човекот што го сонував. Човекот што го чекав целиот мој живот, тој беше се. Веројатно и парите ја олеснија целата работа, но истото ке го чувствував и да немаше пари.
бев разтръгната меѓу тебе и него. Не знаев кого да одберам. Го одбрав него. Да. Веројатно поради брат ми. Знаеш колку долго се борев да го спасам брат ми. Колку пати морав да му помогнам да се стави иглата, морав. Самиот не можеш. Беше или тоа, или лудница. Ти немаш поим. Колку Жан ми помогна. Колку пати го праќаше на лекување во странство, потроши многу пари за него. За мене. Се беше залудно, брат ми, сепак умре. Преголема доза хероин. Го најдов на умирање. Тогаш ти се појави со твојата приказна за Жан. Бев шокирана, не можев да поверувам во таа приказна, не можев и тебе да не ти верувам. Зборував со него, тој нормално негираше, рече дека измислуваш, дека го мразиш, дека поради мене сакаш да го уништиш. Не знаев кому да верувам. Затоа сакав малку да се повлечам, да се соземам, да размислам за се. Му реков дека сакам да си одам во реде, рече оди се. Ми го купи ова за да можам да живеам, ми купи два стана. Мојот и оној во кој што живее Мари. Притоа ми рече дека ако не сакам да бидам со него, не смеам да бидам со никој друг. Ќе губе секој оној со кој што ќе посакам да бидам. Имаше само еден услов под кој можев да се ослободам од него. Да му родам дете. Не сакам. Од тогаш ангел мојот живот се сведува на ова овде и мојот стан. И во мојот живот нема никој друг сем вие двајца. Ти и тој. Жан чека и вели дека ќе му се вратам. Се надева. Ми сака. Да бе, те сака. А овде направил затвореник од тебе. Бајте. Знам дека те сака. Затоа те молам, пријатно. Ало? Слушай. Останува како што се договори. Жал. Нема да си оди. Кој јас? Не. Сакав да се видиме на сам. Одлично друштво сме. Фино. Си имаме теми за разговор. Да. Не можам да видам ни една. Па, например, ова. Конзерви. Хала, не јадам конзерванси. Ми прават кесарлини, знаеш. Што е ова? Нешто што многу ти недостасува. Конзерви со хероин и кокаин. Сакате да кажете дека некој шверцува дрога во конзерви? Браво, интелигентно. Знам дека срцете боли за оваа работа. Губиш милиони, нели? Уште ако имаш незгодни ортаци, можеш и глава да изгубиш. А тоа многу боли сигурно. Не разбирам зашто зборува. Разбираш ти многу добро. На хартија Джем е собственик на фирмата од која се украдени конзервите. А вистинскиот собственик си ти. Нема да ме велиш дека не е така. Не сме деца, нели? И директорот е твој човек. Не способен. Дозволил е навреден чувар да ви направи толку штета. Не опростива грешка да супер професионалци. И што ќе направиш сега, жена? Ќе го убиеш за казна директор? Какви глупости. Да ти кажам што мислам. Собственик на фирмата е фирма регистрирана, да речеме, во Луксембург. А пак незин собственик е фирма, да речеме, регистрирана на островот Джерзи, а пак незин собственик е фирма регистрирана на Кајманските острови. И на крајот си ти, заедно со твоите отроци. Навистина, не верувам дека до таму ќе стигнам до крајот. Тоа не го можат ни многу поголеми полиција од нас. Но на крајот некако ќе платиш. Конзервите со друга се твои жени. Showtime, folks!
WBOS, the police radio. Imaš negde skrijeno mikrofonče? Pametno si. Gledaj, vidi, čudo od tehnika čovječa. Во джепе, а до 3-4 метра снима совршено чисто. И знаеш што најинтересно? Најинтересно е не јапонско, бе, европско е. Се разбира ми го подарија колеги од Финска со моја плата, кај би можело да го купам, а? Кажи ми, зошто толку многу ме мразиш, а? Што ти на вистина мислиш дека сме јане криминалец? Не, јас не мислам. Јас знам. А, исто како што знаеш дека ќе дојдам овде. Или што, или не излегуваш од овде. Имаш ти дома? Да не имаш уште некој микрофонче? Види, можеш да пробиеш ако сакаш. Само мислам дека многу ти биде первезно пред дамата која ќе ме пипаш. Не, опа треба. Морам да ти признам дека не ми текна за уште еден микрофон. Се па благодарам. Слушай, кога и да е, како и да е, на каков и да е начин, еден ден ке те затворам. Е тогаш нема да ти помогнат ни пари, ни пријатели. Жан, вистина е ова? Ма, да, Жан да раскифен. Провоцира цяло време. Не очекувај да ти кажа ништо друго. Ти ја испратио на смешна инспекција са Бајлева? Да. Ба. Бе фу. А зашто? Што е сега? Пак овој ти ја наполнил глава со будалаштини. Ти реков дека сакам да зборуваме на само, ти не сакаше да дојдеш. Ја се јавив кај некои пријатели да ти ја затворат привремено кафанава, за да можеме на мир да разговараме. Това е. Така. Да. Човече, како ти демонстрирам, окей? Мора овој да биде присутен. Јас останувам овде додека не решам да си одам. Ќе го замолиш да си оди? Остави ја. Знаеш ти самиот дека не може никој да ме натера да си одам. Така е? Да. Човек тешко се ослободува од гниле. Еј, немаш појма колку си среќен, човече. Да, можеш да и заблагодариш што си жив. Ме молеше. Ми забрани да те убијам. А јас будала и дадов збор. И сега морам да си го одржам збора, за жал. Знаеш што е интересно? И мене ме замоли да те оставам жив. Морам да и дадам збор, да. Си сакал да ме убиеш? Не. Кажи, брана, и не знам зошто го бараш тоа од мене. Сега. Дамо вам? Добро. Разбирам. Јебам животот човек, не може да хапи на рај, да се напија. Ало? Мали? Искачи, ајде. Тоби? Стварно? Се ми кажа. Се им дължам услуга на некоја типчиња, и то за кога? За да будала шо ми баб на едно, и што ми украде пари. И за еден што ти ја украде другата, ти украде милион. Thank you.
се прашувам, зошто се мачиме да ги затвараме? Еден телефон и надворс. Морам да признам дека почнуваш полека да ме обесрабруваш. Благодарам за заговитам. Се за тебе. Ти си ми положен цедру. Немој човече, жити мајка и. А тебе? Тебе ти е најважна другата жан. Тебе ти се важни парите, мојта. Жан се другидеш ли да? Знаеш, според наши сознанија се мисли дека оние што работат со дрога, подоцна или порано стануваат зависници. Се разбира, тоа не мора да значи за финансиерите, за оние главните, што немаат физички допир со дрогата. Вие само финансирате и чекате парите да се завртат, да го купат и да се вратат умножени. Па ако случајно не се вратат, е тогаш умираат оние за кои вие мислите дека се одговорни, да кажам. Што се разбира, други работат за вас, нели? Вие никој пат не лите во затвор или многу редко. Жан, од кои си ти, да? А? Од тие големите или од оние другите? Ја мислам дека ти си во средно ниска класа. Така? Но средно ниска класа за овие услови е висока класа. Па овде си да сме медиокритети, нели, Жан? Па дори и во криминалот. Но средно ниска класа, кај нас, значат милиони евра. Така е, Жан? Ловиш вештерки, мајче. Слушай, пријател, да бркам вештерки, или вештери, или вампири, ке беше многу друга приказка. Рече дека нема никогаш да ме лажиш, така? Така. Реков, да. Исто така реков дека нема да ти одговорам на некоје прашање за да не ти излажам. Немаш повеќе да бараш од мене. Не би било фер. Што знаеш ти за Ферик, да? Ангел, те молам. Ке те прашам нешто. Сакам да ми одговориш искрено. Не можам да бидам искрен пред секоја будала. Ангел за мене не е будала. Не ме да ме правиш ова. Внимавај што ќе одговори жен. Зошто ако ми дадеш погрешни одговори, готово е. Не губиш дефинитивно. Можеш да си земеш назад си што си ми дал. Нема да ми биде грижа за ништо ни за мене самата. Јасна сум? Јасна. Океј. Дали имаш некаква врска со конзервите, со дрога? Жан, дали имаш некаква врска со тие конзерви? Не, ова станува глупо. Да или не? Не, не. Сигурно дека не. Светот е или црн, или бел. Дека има или светци, или има дјаволи.
Ай, погледайте малце кай живеете. Ова цивилизација е изградена од крв. Да, незините темели се направени од коски. Стотици, милиони луѓе живееле ко робови, ко стока. За што? За некој да може денес да оди во музеј во Париз, во Њујорк, во опера, да може да гледа како некој чекори по месечина. Е за тоа. Вие мене ќе ми кажувате тука за морал. Вие ќе ми кажувате за морал. Не си гледате од носот подалеку. Зошто? Затоа што немате храброст да се соочите со реалност. Сте ги зачукале главите кон ноеви во песок. Знаете колку пари имам дадено во хумани цели? А? Не, то не знаете. Знаете на колку сирачиња им има дадено кров над глава? На колку ретардирани деца им го имам спасено животот? Не, то не знаете. Колку апарати сум купил за болници? Колку спортисти, уметници имам спонзорирано? Не, то не знаете, то не ве интересира. Не. А знаете со што? Со пари. Со мој пари. Со мој пари. Тоа е вистината. Нема друга вистина. Да. Точно е. Дел од тие пари доаѓаат од дрога. Дел. Дел. Само дел. Па што? Јас сум натерал некого да се дрогира? Не. Јас сум крив што некој сака да се дрогира? Не. Што? Јас сум го натерал со сила. Сум му ставил нож под вратот и сум му рекол, сега ќе ти го извадам гркљанот, ако не семеш дрога. Не. Не сум му го направил. Тоа никој никому не му го прави. Не оди тоа така, без разлика што мислите вие двајца. Светот. Светот ти е полн со слаби, слаби. Барат утеха. Во секс, во религија, во дрога, во книги. Јас сум крив за тоа, а? Ја? Не. Крив е оној што ги создал луѓето такви. Криви си се самите. Што си мислите, бре, вие? Дека ќе го нема Жан и се ќе биде прекрасно. Ајде, ќе го ставиме Жан в затвор и овој свет ќе биде... Немете да бидете наивни, не, не сте деца. Десетици, стотици луѓе чекаат за моето место. Така е. Милиони луѓе би дале рак, нога, би продале мајка, татко, само за да бидат таму кај што сум јас. Тоа е вистината. Вие не можете ништо да направите околу тоа. А, ќе ви кажам уште нешто. Ме боли кур. Ако треба на некој джанак таму, на некој копито наркоманско да му дам еден грам, да му продадам едно кило хероин, ако тоа ми донесе доволно пари за јас да живеам подобро, за моите пријатели да живеат подобро, или све едно, да им ги даеме на некои непознати на кои што стварно им треба. Така функционира овој свет. Така. Не сум го создал јас тако. И немам намера да го менувам.
Gdje? Ako znajete nekoj podobar, kažite mi. Zadovoljno si. Žan, ti se pak si govno. Samo napravi jedna golema greška. Ne me proveri, Žan. Imam... Ušte jedan magnetofon. Sve je snimen. Daj mi je kasetu. Praviš golema greška, da znaš. Ćao, Žan. Ti znaš za ovo? Ne mislite? Ova više stapica. Dobro. Neka ti bila. На кого се јави? Се што сега ќе се случи, нема да биде моја вина. Жан, кажи ми што ќе направиш. Знаеш ти за ова? На кого се јави?
zaboravi.